Важно истите овие сервиси кои што постојат и оние кои што ќе се отвараат да бидат достапни за сите граѓани, оние кои што имаат исто така помалку финансиски средства. Токму затоа овој проект е многу важен затоа што има социјални пакети и оние кои што не можат да дозволат да си дозволат сензорни соби да може да ги користат во истиот овој центар. Тоа е основната алка која што не достига во социјалниот систем и на која што ние сите заедно работиме и во изминатиот период, а ќе работиме во цела 2018 година. Секоја подршка во овој пат за реформа на социјалната заштита и воспоставување на нови социјални услуги е добре дојдена. Ние считаме, че аутизма не е болест. Това е състояние. Това са едни много талантливи, много надарени деца, които имат нужда от специални грижи. Този център за сенсорна терапия, с благодарение на екипа, който има, предлага точно тези неща и за нас е радост, че има прогрес, има успех, те получават помощ. Определивме средства од буџетот на Општина Аеродром за подобро функционирање на ова здружение, впрочем да има и втора смена во ова здружение. Ќе продолжи понатаму со работката со здружението, колку што може да се помогне, ќе помогнеме.